На оваа страница, на почетокот кога влегувате, се запознавате со условите и начинот на користење на платформата. Го штиклирате означеното место и продолжувате кон веб страницата. Овде, на веб страницата, можете да се запознаете со сите услови и со начинот на кој работи платформата eduplank.com. Можете да прочитате што значи EduPlank, зашто служи и за кого е наменет. Платформата е наменета за наставници, учители и професори од основното образование, средното стручно образование, сите негови струки и профили, како од гимназиската струка и секако математичко-информатичката гимназија. Секако, не треба да заборавиме дека и за наставата од прво до 9-то одделение со вклучени новите измени во концепцијата, внесени според насоките на Бирото за развој на образованието и Министерството за образование и наука за 8-о одделение од оваа учебна година. Започнуваме. Прво, одиме во горниот десен агол, каде што се наоѓа копчето Започни. Кликаме на него. Можеме да кликнеме и на копчето Започни бесплатно, кое се наоѓа подолу на страницата. Потоа кликнуваме на регистрација. Важно е да знаете дека добивате 5 бесплатни креирања на часови, односно 5 наставни сценарија. Пред нас се отвора формата за регистрација. Започнуваме со внесување на вашето име и презиме. Потоа ја внесувате вашата епошта и ја поставувате вашата лозинка. Со лизгачот одите надесно. Тука можете да ги прочитате условите за користење, политиката за приватност и правилата за користење на програмата. Ги означувате по линијата и продолжувате со кликнување на Создај наставнички акаунт. Пред вас се појавуваат две опции. Првата е за наставници и учители од прво до 9-то одделение. Втората е за професори во средното образование. Ке избереме основно образование. Пред нас се прикажуваат сите одделенија од прво до 9-то. За пример, ке избереме 8-о одделение. Потоа имаме 3 категории. Наставни предмети. Изборни предмети. Основно музичко образование, односно нижо музичко образование, кое постои како посебна образовна единица. Сега избираме наставни предмети. Од листата го избираме предметот што го предаваме. За пример, ќе избереме физика. Значи, избравме основно образование. 8-о одделение. Редовен наставен предмет. Физика. Продолжуваме понатаму. Откако ќе ја завршиме регистрацијата, на внесената епошта треба да пристигне порака. Преку таа порака ќе можете директно да се најавите на платформата. Сега ја затвораме страницата и одиме да ја провериме нашата епошта. Проверуваме дали е пристигната пораката за регистрација. Значи, ние веќе имаме пристигнат мејл кој бара од нас да се запознаеме со платформата. Имаме 5 бесплатни креирања. Внатре можете да ги погледнете пакетите што се достапни. Имате порака од мене до вас, како и телефонски број за комуникација за какво било прашање. Овде ја потврдувате вашата епошта. Откако епоштата ќе биде потврдена, системот ве носи директно во предметот што сме го избрале. Ние го избравме предметот физика и сега продолжуваме понатаму. Ова е вашиот личен профил. Најдолу, кога ќе скролувате, се наоѓа делот Моја архива. Продолжуваме. Кликаме на предметот физика и ги добиваме тематските содржини. Предметот физика е поделен според наставниот предмет, наставната содржина и програмата на Бирото за развој на образованието за основно образование. Содржината е поделена во 4 теми. Избираме една тема. Овде можеме да видиме дека избраната тематска распределба е светлина. Можеме да ги погледнеме часовите што се распределени. Почнуваат од час 55. Со скролање надолу ги гледаме часовите до број 72. Според содржината, ќе креираме наставна лекција на тема извори на светлина и праволиниско простирање на светлината. Кликаме на подготовка. Ќе почекаме кратко додека се креира часот. Понекогаш процесот може да биде побавен. Системот е направен да работи малку побавно за содржината да биде што е можно поточна и попрецизна. Сега се наоѓаме на почетокот, каде што лекцијата и содржината се веќе креирани. Имаме наставна подготовка, односно наставно сценарио, на тема извори на светлина и праволиниско простирање на светлината. Важно е што во овој дел имаме вкупен резултат од проверката, односно Total Audit Score,
од 96%. Имаме и опција печати. Кога ќе кликнете на печати, добивате два модела за печатење на наставното сценарио. Првиот е официјално сценарио според стандардите на Бирото за развој на образованието. Вториот модел е подготвен според стандардот на Едаплен. Вие избирате кој модел сакате да го користите. Ќе преземеме еден документ. Го избравме моделот подготвен според стандардите на Бирото за развој на образованието и го отвораме. Ова е сценариото што е подготвено за ваша употреба. Се што сметате дека треба да се измени или дополнително да се подготви, можете слободно да го проверите и измените. Важно е да се нагласи дека содржината, критериумите и другите елементи во сценариото имаат точност од 96%. Сепак, не треба да заборавиме дека вие, како наставници, треба да ја проверите целокупната точност на наставното сценарио. Сценариото е поделено на повеќе делови. Во воведниот дел имате програмска усогласеност од 98%, методичка структура, активности и технички елементи. Останатите информации можете самостојно да ги прочитате и проверите. Содржина, исходи од учењето и клучни поими. Потоа имате методи и форми, ресурси и икт, диференцијација, инклузија и меѓупредметно поврзување. Во делот со критериумите, овде ви се издвоени 3 критериуми за оценување, формативното оценување и самооценувањето на ученикот. Сега ќе преминеме во делот наставни средства. Овде се креираат материјали за часот, кои можат да ви служат како алатки за работа. Кликаме на Генерирај се. Овде се генерираат повеќе материјали. Процесот оди малку побавно, почекајте. Еве, 4 материјали веќе се креирани и архивирани. Кога ќе скролуваме надолу, имаме работен лист, кој можете веднаш да го отворите. Тој е подготвен за печатење и користење. Се враќаме назад. Еве ги и листовите. Ова е еден работен лист. Овде се клучевите со одговорите. Подолу имаме презентација на тема извори на светлина. Потоа имаме флеш картички, кои можете да ги користите за совладување на изворите и поимите. Потоа имаме квиз. Сега се враќаме назад. Кога веќе го имаме сценариото, ги имаме и наставните средства, тестовите, работните листови и флеш картичките за користење. Потоа одиме во делот за ученик. Оваа рубрика генерира материјал за ученикот, кој може да се сподели со учениците. На тој начин тие можат полесно да ги совладаат темите и побрзо да се потсетат на лекцијата што ја учеле на претходниот час или дома. Материјалот се споделува преку еден линк. Додека се генерира материјалот, се генерира и квиз со линк за ученикот. Сега ќе ви покажеме како изгледа. Во делот за ученик ги имаме опција сподели. Овде се прикажани целите на учењето, што ќе научи ученикот, корисните клучни концепти од лекцијата, кратката содржина на лекцијата и вежбите. Потоа следува домашна задача, која можете да ја користите. На крајот е прикажана литературата што ја користел агентот со вештачка интелигенција за да ја создаде лекцијата. Имајте предвид дека генерирањето на лекциите е на светско ниво. Системот ги зема предвид светските стандарди, според програмата што ја имаат понудено Бирото за развој на образованието и Министерството за образование и наука. Кога веќе сме тука, имаме два линка. Првиот линк е сподели лекција, а вториот е сподели за ученик. Прво кликнуваме на сподели лекција. Кога ќе кликнеме, копчето се означува со зелена боја. Отвораме нов таб во пребарувачот, кликнуваме со десното копче и избираме Paste, односно залепи. Линкот се копира и кликаме Enter. Што е важно? Овој линк можете да го споделите во различни групи. Например, ако имате Viber група или Facebook група со учениците. Учениците можат веднаш да се потсетуваат, да учат од дома и да ги користат овие материјали на начин што вие, како наставници, сметате дека е најсоодветен. Тука се наоѓаат главната содржина, практичните вежби за учениците, материјалите за работа од дома и домашната задача. Сепак, имајте предвид дека вие, како наставници, треба да го прегледате целиот материјал пред да го споделите, за да не се појави некоја грешка. Учениците можат и да го испечатат материјалот. Тука имаат работен лист кој можат да го решаваат. Имаат и дополнителен квиз за учење, преку кој можат да го проверат своето знаење.
Подоцна повторно ќе се вратиме на овој квиз. Тука се и флеш картичките со поимите. Преку нив учениците можат брзо да ги научат или запомнат поимите и да се потсетуваат на содржината. Добро, ова го затвораме. Оваа лекција е наменета за учениците. Сега се враќаме назад, повторно во делот за ученици, на копчето сподели со ученици. Кликаме овде. Што значи ова? Сега имаме нов линк кој е копиран. Со десен клик отвораме нов таб во пребарувачот, го залепуваме линкот и кликаме Enter. Овде ни се појавува квиз во ученички режим. Кога ќе завршат со решавањето на квизот, она што е важно е дека кај учениците се прикажува резултатот. Во овој пример има 2 точни одговори и 3 погрешни, од вкупно 5 прашања. На тој начин наставникот може да го утврди конечниот резултат. Се враќаме назад во програмата. Повторно сме во делот кај ученик. Одиме до лизгачот од десната страна и скролуваме најдолу. Под делот литературата кликнуваме на Вчитај резултати. Овде секој ученик се запишува поединечно, заедно со резултатот и бројот на точно одговорени прашања. На тој начин наставникот, за секоја лекција што ја предавал, може да има увид во напредокот на секој ученик во текот на целата учебна година. Наставникот може секојдневно и континуирано да го следи напредокот на секој ученик. Кога ќе завршиме, се враќаме назад и одиме во архива. Во архивата можеме да ја пронајдеме зачуваната лекција. За оваа лекција кликнуваме на преглед. Потоа одиме во делот кај ученик. Тука ги имаме наставните средства и сите создадени материјали. Повторно одиме во кај ученик и кликнуваме на Вчитај резултати. Системот ги вчитува резултатите за оваа лекција од учениците што одговарале на квизот. Тоа значи дека наставникот, за секоја лекција и за секој ученик, може да провери колку прашања од квизот биле точно одговорени и континуирано да го следи неговиот напредок. Ова е начинот на кој функционира EduPlan. Се надевам дека ќе го користите целосно и дека ќе ви помогне во наставата, како и во намалувањето на административните обврски. Сега кога ја имаме технологијата, добро е да ја користиме. Ви посакувам убав ден. Довидување.